Пристигна веќе и мојот гостин од Аџибадем Сестина, тоа е доктор Ивановски, надалеку познат травматолог и хирург. Зборуваме за спортските повреди, но напоменувам дека не станува збор само за повреди што ги имаат спортистите, туку станува збор и за повреди што ги имаат и рекреативците, особено вака напролет се стоплува, секој сака да изгуби по некое килограмце и можеби во тоа ќе претера. Докторе, добро ви утро, добро ни дојдовте. Добро утро, драго ми е на поканата, драго ми е што повторно сум тука, што ќе се дружиме вие половина час, така да, благодарам. Минатиот пат ве најавив како звезда меѓу докторите, да продолжиме во тој дух, затоа што звездата и понатаму сјае. Но сега може би вие сте скромен, но вие сте буквално, во буквално смисла на зборот, заслужни за кариерата на многу успешни спортисти, кои што ние, да речеме, ги обожуваме. Затоа логично зборуваме на оваа тема, но би започнала малку со оглед на тоа што претпоставувам дека тоа е многу широка палета на спортски повреди. Дали може постои некоја обшта дефиниција како би ги сместиле, како би ги дефинирале сите? Спортска повреда, значи да, апсолутно се сложувам со тебе дека тоа е многу широка дефиниција. Пред морам да спомнам во тој контекст дека ми е драго. Не ми е драго што има спортски повреди, ако тоа ми е работа, меѓутоа драго ми е што многу луѓе почнуваат да спортуваат, да се рекреираат, да се движат, да речеме здраво да живеат. Мислам, полека, но сигурно ни се менува менталниот склоп, нашиот мајндсетап, зборам воопшто на сите нас. Но мораме да се подготвиме, да знаеме како тоа така, правилно да го правиме, така? Меѓутоа, битно е да се рекреираме, битно е да спортуваме. Доаѓа време, еден куп луѓе возат точак, супер, еден куп луѓе печачат, планинарат, џогираат, што е апсолутно добро. Сите тие се подложени на спортски повреди. Не само ние момци, девојки што ги гледаме на телевизија и што, нели, навиваме за нив, сите што спортуваат се рекреира, се подложни на тие спортски повреди. Какви се постојат? Постојат секакви, од обични, банални. Значи, јас ке ги речам банални, меѓутоа тоа за тој што му се случува не се банални, него се повреди. Од наобични воспаление на тетиви и мускули, кои што се случуваат као некои што започнуваат со активните спортски активности, да, за нив тоа страшно изгледа, све ги боли и тетиви и мускули. Да, тоа не е спортска повреда, меѓутоа за нив изгледа страшно. И тие доаѓаат на лекар. До ние, не де Боже, фрактури, кинење на лигаменти, на мускули, кои што се во тој дел, да ги наречеме најстрашни, најтешки спортски повреди, бидејќи не кем да ги спомнам, оние спортски повреди кои што завршуваат летално, односно. За нив нема да зборуваме. Така да, како иде, за спортска повреда, која зборуваме, повредата за оно што му се случува е најбитна. Треба да се третира, треба да се врати. Дали решил да се рекреира, дали решил да спортува, дали решил професионално се бави, треба да се врати на тоа што решил да го прави. Но сега ова прочитав, не знам колку е точно, дека дури спортски повреди не само и рекреативците, многу луѓе и на работното место. Дали тоа може да спаѓа во спортска повреди? Конкретни, ќе ви кажам, да речеме, работниците во фабрика страдале од така наречен спортски лакт. Така, дали значи, тоа спаѓа во спортска повреда? Малце е тешко да ги Повреда на работно место и... Значи, сепак тоа е повреда на работно место, а наликува на, конкретно тоа е да речеме, тениски лакт. Значи, кога лактот боли од радијалната страна е тениски лакт, кога боли од лунарната страна е голферски лакт. Затоа што тие значи, се, да. Сепак своевидна, да. Меѓутоа, тие имаат, тоа е народското име, тениски и голферски лакт. Стручното е епикондилит на унарелен или радијален епикондил на хумерусот, кој што нели, не би ги замарали гледачите. Меѓутоа, тенскиот лакт е повреда која што се ело кај тенсерите заради репетитирачки, повторувачки движења, кои што исто движење ги прави истото еден... Истото му се случува и така, нема, е, да. Било кој работник или вработен во некоја... Од, што, да. Кај да е. Така да, не е тоа спортска повреда, тоа е повреда на работно место, меѓутоа можеме да ја класифицираме според некои класификации или народски мовети како тениски лакт. Да, ви ги спомнав работниците, тоа што огромен број има што може значи, да им се случува. Значи, така, знаете што е најинтересно, кога тоа некој со тениски лакт спортуваше, не, играше тенис, не. Докторе, ништо не прав. Работа дома, вика едно два кревета, два плакара кои ги заштрафи вака. Е, па викам, тоа е движењето што ти си го направил, а што го прави тенисерот. Само името исто. Механизмот на повредување е различен, а дијагнозата е таа. Со градинарите исто имале некоја повреда, се нарекувала, тоа ќе ми објасните што е тендинитис. Претпоставувам сите они на поле што работат го имаат тоа. Тендинитис, го спомнав и јас, тоа е воспаление на тетивите. Тендан на тетива, тендинитис е воспаление на тетивата.
сите тетиви од нашето тело се склони на воспаление. Се случува кај, ке се вратам рекреативците при првите неколку тренери, се случува кај професионалците или они кои што континуирано го тренираат како overuse синдром, односно прекумерно оптретување, се случува кај градинарите, кај луѓе што работат физички, кај сите работници кои што еден на тетива, еден мускул го користат преоптеретуваат, односно го користат премногу. Така да, тендините се воспаление на тетиви. Се случува и кај луѓе кои што работат на компјутер, кои што работат по цел ден седнати, нели, па се воспалуваат тетивите на рачниот злоб. Работат на компјутер, ама ја ништо не правам, ама 12 сати сум на компјутер. Не дека ништо не правиш, така. Е, сега, за секоја, било вие, било ваш колега кој ни гостува, секогаш не ги споменуваме тука и факторите. За секоја болест, за секоја состојба има фактори. Вие некој од нив споменавте, но бидејќи се разликуваат многу овие спортски повреди, не знам дали можеме да одредиме некои фактори. Предпоставувам, недоволна загреаност, префорсирање, немање кондиција, што се може да биде фактор да влијае? Тоа е факторот од самиот спортист, самиот рекреација, да. Недоволна спремност, физичка спремност, недоволна загреаност, момент на слабост, момент на истоштеност, тоа се све човечки фактори. Тука мора ги спомнеме факторите на самите спортски терени, значи на условите во кои што се тоа работи. Чисто како пример ке дадам, значи нашите фудбалери доста често стараат од воспаление на тетивите на долните екстремитети, дали се тоа скочни злови, дали се колена. Зошто? За жал, имаме некои услови кои што не ни одговараат. Зимно време се игра на многу кал, па ке стопле се игра на многу тврда подлога, условите се различни и тоа влие. Ке отидеме на припреми. А ти не се прешалтале на друго, па не ни може да се прешалтале, едноставно тоа е тоа. Ке отидеме на припреми некаде надвор каде што терените се идеални, па тука не секаде се идеални. Одиме во спортски сали каде што негде паркетот помек, негде. Така да сето тоа влие како надворешен фактор на тие воспалителни процеси на спортисти. Доктор, од ваша пракса, да ги земеме вашите пациенти, ќе зборувам потоа малку и за професионалците, зашто знам дека тоа секогаш е интересно. Со кои спортски повреди најчесто ви доаѓаат пациентите? Или кои се најчестите? Еве така. Видите, кај нас најчести повреди се уште се повредите на коленото. Значи колената највише страдаат кај рекреативците, па да речеме и кај професионалците. Затоа што колената како зглобови се најоптеретени, најизложени на повреди, а и кај оние што спортуваат, што само трчат, и кај оние што играат фудбал, кошарка, тенис, колената ги користат, нели? Не може, мислам, статистика, ако ќе извадиме, да, тоа е тоа, меѓутоа не може точно да ги поделиме. Ке го издавам колената како најчеста спортска повреда. Дали, еве, господинате Коленто, дали токму според местото каде што се јавила таа спортска повреда се врши некоја категоризација? Дали те едно од поделбите на рамо, на колено, не? Не, поделбата да, според екстремитет, според дел на телото зглоб, се врши меѓуто според местото. Постојат и други? Постојат и други. И сега, во склоп на повредите на еден зглоб стојат мекоткивни, тетивно-лигаментарни, раскавични повреди, коскини повреди, се тоа се понатаму класификација кои што... Друга, мислам дека прва и основна и главна е на акутни и на хронични. Така? Да, поделби. Значи, да. Акутните повреди се повреди кои што се случуваат. Најчесто при механизмно повредување, при незгодно движење, само повреда, повреда од друг соиграч, играч, све едно, или повреда од удар во некој дел од теренот. Значи, тие се акутни повреди, а кај хроничните повреди, најчесто се тоа тендините кои што, нели, како резултат на репетитирачки континуирани оптеретување доаѓа до еден подолготраен воспалителен процес кој што е хроничен. Симптомите какви се може да бидат? Па од оние кај акутните кои што се може да изгледаат драматично од значи пред се нагла јака болка која што доведува до една драматична клиничка слика, кај кинење на лигаменти, кај кинење на тетиви, кај фрактури, со страшен оток, деформитет, болка, ќе ја повторам, до оние хронични кои што болката е долготрајна, некојаш поголема, некојаш помалка, што би рекле аноинг, која што ве тера да одите на лекар. Не веднаш, меѓутоа, нели, после некој време. Ке се наклюкаш прво апчињата, како не поминуваат апчињата. Знаете како вигаат, поготоа да ке речам по возрастите, ве коленото ме боли едно 3 години, ама си чопам ја, докторе, си одам, се напием за болка и... Маш сум јас, издржувам болка. Така да, меѓутоа, пак ја повторам, тоа се минува. Не е веќе баш си чопаме докторе на 5-6 години, него што му оседат нешто доаѓа, пошто полека
значи овие емисии многу влијаат, значи ја менуваме свеста дека кога ќе заболи коленото, еве сеќавам на почеток не е исто да се истретира и да му се помогне отколку ќе заболи после 5-6 години чупање. Значи има работа, има структури на тело кој што може да го превенираме нивното оштетување. Ако откако веќе ќе се оштети, малце е тешко за третман. Мислам, како за нас хирурзите, нас докторите, така и за пациентите. Откако ќе дојдат кај вас, од што зависи третманот после? Третманот зависи... Како го одредувате? Од еден куп фактори. Прв зависи од највеќе од факторот повреда. Односно, дали таа повреда бара конзервативен третман, третман со инекции, хирушки третман, физикална терапија, све понатаму. Многу често зависи од факторот пациент, односно, нели, имате рентгенска снимка, имате магнит кој што кога ќе видите викате да ова е за операција. Посите тие класификации што ги имаме, меѓутоа кога ќе видите пациентот ставате на кантар, што добивате, што губите. Дали можеме да поминеме со конзервативен третман, со имобилизација, со физикална, со инекции или треба да се оперира. Значи, не само годините, значи некогаш имате и возрасен активен човек кој што едноставно вика сакам да се вратам ја што е можно побрзо на работа. Има повреди и фрактури кои што може да се третираат конзервативно, а во интерес на пациентот, за што побрзо се врати на работа, што побрзо се врати во нормално функционирање, се третира оперативно. Тука ќе се дам јас лично за пример, зимоскан скијање скршив клавикула, која што можеше да помине, тоа беше само пред 2 месеци, можеше да помине со имобилизација, меѓутоа тоа ќе значи 6 недели гипс, па мирување, па физикални. А вака? Операција, плочка, после 3 дена нормално функционирање, брза рехабилитација, брзо враќање на нормални активности. Јас не сум професионален спортист, меѓутоа тоа го барат и професионалните спортисти. Сами си одредивте за себе? Искрено, да. Во консултација со колегите кои што ми понудија и конзервативен третман, ја одлучив дека операцијата е за мене во тој момент подобро решение. Кај вас се добро поминало, но некогаш е необходна и за жал и повторна интервенција, така? Компликациите се составен дел од животот, се составен дел од секоја работа, се составен дел и од нашата работа. За наша среќа работиме по сите светски статистики, значи, нали, јас стално велам, тоа е од 1 до 3, од 3 до 5, независно од процентот. И помалце од 1% кога е, за жал за пациентот е 100%, тоа што му се случи. Меѓутоа тоа се ризици кои што мора ги прифатиме, значи има повреди кои што недноставно мора да истретирате хирушки. Нели ќе рече, абе тоа артроскопија, лесно. Да, тоа е брзо и лесно, меѓутоа за тој спортистот тоа живе. Ако се случи компликација, нели, сме уништиле дел од неговиот живот, сме уништиле дел од неговата кариера, мора да се внимава, а за жал се случува. Не може, помните што ви кажа дека работи без компликации, тоа е, како ви кажа, човек што работи, човек и греши, човек и му се случува тие работи, така. Доктор, ајде да преминеме на оној позабавниот дел, би рекол, меѓу другото и Ѕвезда, меѓу докторите, затоа што работите и со Ѕвезди. Колку што разбравме сите, бевме добро информирани дека конкретно вашата болница Аџи Баден Систина, вашата клиника потпиша договор со кошаркарската репрезентација, што значи се грижите за кошаркарите и за машката и за женската селекција. Ајде прво, од што најмногу страдаат точно кошаркарите? Ме интересира таа разлика кошаркарите, фудбалери и ракометари. Значи кошаркарите значи страда, значи има спортска повреда која што се вика jumper's knee, тоа е воспаление на таа една од побаналните, да речеме, хронична повреда, скокачко колено, скокачко кај спортисти со кои што доминантно има скокот, затоа и кошаркарите се најпредиспонирани, воспаление на лигаментум пателе кој што се јавува кај нив како една хронична повреда. Кога се однесува до повредите на лигаментите, менискусите, генерално процентуално се тука и кошаркарите и ракометарите и фудбалерите, со тоа што кошаркарите и ракометарите имаат плюс повреди на рамата, односно имаат исто така хронични повреди на тетивите на рамениот зглоб, тоа се overuse повреди ради оние репетитирачки overhead движења, за разлика од фудбалерите кои што ги нема. Значи горниот дел од повредите на фудбалерите се најчесто акутни повреди при паѓања, при ударот противнички удар, за разлика од оние кај кошаркарите и ракометарите, каде што ги имаме тие хронични, тие акутни повреди, меѓутоа многу почесто се оние хронични повреди на рамењата и на лактите. Да потсетиме, вие работите и со младинската фудбалска репрезентација, да, до 21, да, така? Да, U21 селекцијата на Република Македонија, да, таму сум исто така доктор, каде што тоа се млади луѓе кои што им дишат на во врат на оние сениорите, значи се на вратата до Чекат, до селекцијата, да, па да, тие се базата од каде што понатаму селекторот на селекцијата си избира понатаму што како.
тоа се млади деца, момци кои што сепак играат во сериозни и европски клубови. Меѓутоа е задоволство да се работи со тие млади. Баш сега од понеделник имаме и ние сениорите собир кои што ние ќе играме пријателски, ние ќе играат официјално, например, меѓутоа не ли. Така. Порано бевте задолжени и за нашите најдобри ракометари. Така. Но колку што знам се уште се сте во контакт, односно се уште доаѓаат кај вас. Видете, тоа се лекување. Тоа се пријателства, пред се пријателства кои што траат на обострано задоволство, пријателства кои што, значи, тоа се дружења и фамилиарни, и на породендени, и надворот спортот. Да, бев доктор на машката ракометна репрезентација, бев доктор на женската ракометна репрезентација. На моје огромно задоволство бев доктор на ракометниот машки и женски клуб Вардар, бев три пати во Келн, два пати европски првак, што е, нели, за моја среќа ми се случи. Па да, и вие сте фактички актуелен првак со самото тоа, така? Со самото тоа, да. Нели, и докторите добиваат. Добиваме ние, да, точно, епа, значи, да. Така да, затоа. Па европски шампион, од следната така ќе ви најавувам, веќе готово. Значи, задоволството е стварно огромно, значи, тоа е нивна заслуга, меѓутоа задоволството е мое. А пак ја кажам, со огромен дел од нив и тие што заминаа во странство, останувам во контакт, кога доаѓаат тука, се јавуваат, се дружиме, кога имаат проблеми, да, и доаѓаат за боцкање, за све што треба. Меѓутоа, тоа пријателство останува, пак ја кажам, и по детски роден ден, и по дружби, свадби, крштевки и све, така да. Сакам уште многу работи да ве прашам, а ќе се обидам многу кратко. Со оглед на тоа што е конкретно и ракометот споменавте и за кошарката и работите и за женската и за машката селекција, има ли тука разлика во однос на спортските повреди помеѓу жените и мажите, односно некој да е посклон или некој поспецифични за едниот пол, некој за другиот? Ако ги поделиме на машки и женски статистички, почесто се породуваат машките. Меѓутоа, да, склоност нема, значи предиспозиција нема, затоа што сепак во женскиот спорт интензитетот е помал, во машкиот е да, тоа и така се поделени. Меѓутоа, пак ја кажам, не е тоа ради предиспозиција. И дамите, и мажите се исто предиспонирани на спортските повреди. Ја за крај би завршила со совети за велосипедистите, со оглед на тоа што постојано се апелира возите велосипед, возите велосипед. Знаеме дека тоа е здраво, но сепак мора да знаат како, за да не се повредуваат. Од што најмногу страдаат и на што најмногу да внимаваат? Значи, велосипедистите страдаат најчесто од фрактури на клавикулата. Значи, тоа е најчеста велосипедска повреда. Зборам пред сезоније што малце попрофесионално возат точак. Значи, они по секако мора да внимаваат. Меѓутоа, јас ке апелирам и до сите нас другите што учествуваме во собракиот, дека треба да внимаваме на велосипедистите. Со апелот за се почесто возење велосипед, стварно има многу точеци. Меѓутоа, нашата свест и култура на возење автомобил, на пешачење, на преминување пешачки премин, треба да ја смениме сите ние, за да има што помалце велосипедски повреди. Немам статистика, меѓутоа мислам дека многу почести се повредите од удрен од пешак или од кола, отколку од сам повреден паднат од точак. Да. Така да, мора сите ние за да... Да, што, значи, тоа се случува не по нивна вина. Значи, джаби и да внимаваат велосипедистите, така, кога другите не, значи, внимаваат. Велосипедистите треба и мора да внимаваат, меѓутоа и велосипедистите кога возат кола и кога пешачат... А, да треба... не забораваат, да не забораваат, да не забораваат, ете, така, значи, сепак тоа е еден глобален... Седумот, така, да, ви благодарам многу, доктор, за вашето гостување. Идниот пат, значи, се договоривме како европски шампион.